Православната црква денес го празнува споменот на светиот апостол Јуда, на преподобниот Пајси Велики и на светиот Јован Шангајски, Санфранцискански и Битолски. Светиот апостол Јуда, еден е од 12 мината, син на Јосифа и Саломија, не Саломија Витлеемска, ами друга, а брат на Јакова, братот Господов. Со Саломија, ќерката на Ангеј, синот на Варахин Захариин, Јосиф дрводелецот имал 4 сина: Јаков, Јоси, Симон и Јуда. Овој Јуда понекогаш се нарекувал Јуда Јаковов, по попознатиот од себе брат Јаков. Своето послание свети Јуда го почнува вака: од Јуда, слугата на Исуса Христа, брат на Јакова, иако и он можел да се нарече брат Господов. Тој тоа не го правел од смирение и срам. Оти во почетокот тој не му верувал на Христа Господа, и кога старецот Јосиф пред смртта сакал на Исуса да му даде дел од имотот како и на останатите своји деца, на тоа сите се спротиставиле, па и Јуда. Само Јаков доброволно одделил дел од својот имот и го наменил за Исуса. Јуда уште се нарекува Левиј и Тадеј. Има и уште еден Тадеј од 70 апостоли, кој се прославува на 21 август. Но овој Тадеј или Јуда бил еден од големите апостоли. Го проповедал Евангелието по Јудеја, Самарија, Галилеја, Идумеја, Сирија, Арабија, Месопотамија и Ерменија. Во Едеса, во градот на Авгар, ја дополнил проповедта на оној другиот Тадеј. Кога проповедал во пределите околу Арарат, бил фатен од незнабожците, распнат на крст и со стрели убиен за вечно да царува во Христовото царство. Свети Пајси Велики. Египтјанец е и по раѓање и по јазик. По едно видение во сон, мајка му го ветила на Бога на служба. Како момче, дошол кај преподобниот Памво и овој го примил за ученик и соученик на преподобниот Јован Колов, кој го опишал житието на Пајси. На радост на својот духовен отец, Пајси вложувал труд врз труд и подвиг врз подвиг. Повеќе пати му се јавувал пророкот Еремија, кого тој особено го сакал и почесто го читал. Почесто му се јавували и ангели Божји, а и самиот Господ Христос. Мир на тебе, возлюбен угоднику мој, му рекол Господ Исус Христос. По големата благодат од Бога, Пајси имал особен дар на воздржување од јадење. Често не вкусувал леп и по 15 дена, уште почесто по една седмица, а еднаш по сведоштвото на свети Јован Колов, 70 дена проживеал не вкусувајќи ништо. Имал голема борба со духовите на злобата, кои му се јавувале понекогаш онакви какви што се, а понекогаш и во вид на светли ангели. Но благодатниот слуга Божји не се давал никогаш да се измами и прелаже. Бил прозирливец и чудотворец, познат по целиот Египет. Се преселил во вечноста во 400-та година.
prepodobniot Isidor Pelusiot, gi prenel negovite mošti vo svojot manastir i česno gi pogrebal. Sveti Jovan Šangajski, sanfranciskanski i bitolski. Sveti Jovan Šangajski je roden na 17. juni 1896. godina vo Adamovka, Harkovska gubernija, so krsteno ime Mihail, posvetio Arhangel. Kako dete često odel vo bliski od manastir, kade što počiva čudotvornite mošti na svet arhiepiskop, koji za vremena život bil počituvan zaradi svojeto isključitelno podvižništvo. Često ostanu vajki bez son i odmor, pominu vajki ginokite nepodvižno vo molitva. Sveti Jovan stanal ist takov golem podvižnik. Nemaše spijeno vo krevet od momenta od koga gi dade monaškite zaveti, pa se do upokojuvanje to 40 godini podocna. Jadeše samo jednaž dnevno, jedan čas pred polnoć. Za vremena prvata i poslednata sedmica od veliki od post, voopšto ne zemaše hrana, a vo ostanato to vreme od postot se potkrepuvaše samo so prosfora od oltarot. Često odeše bos, durivo najstudenite denovi. Po oktomvrijskata revolucija zajedno so semejstvo to najde za solnište vo Belgrad, kade što zapiša Bogoslovski fakultet. Vo 1926. jedna godina po diplomiranje to, primi monaški podstrik, dobivajki ime po negovi od dalečen rodnina Sveti Jovan Tobolski. Vo novemvristata godina je rako položen za jeromonah. Naskoro počna da raboti kako profesor vo pravoslavnata seminarija Sveti Jovan Bogoslov vo Bitola. Nejednaš togašnji od bitolski vladika ke reče: "Sakate li da vidite živ svetija? Odete kaj otec Jovan." Negovite učenici beja prvite na kojim beše otkrijeno golemo to podvižništvo na vladikata. Noke zabeleža deka toj stanuva, gdje obikoluva spalnite i se moli nad zaspanite učenici. Najposle se otkrije deka toj skoro i voopšto ne spije, i to a nikogaš vo krevet, dozvoluvajki si sekoja noć samo čas dva neudoben odmor vo nekoja sedečka poza ili priklonet na podot vo molitva pred ikonite. Ostana vo toj podvig do krajot na svoj život, porobu vajki si go teloto, spored zborovite na apostolot. Na 38 godišna vozrast beše vozdignat vo episkopski čin na 10. juni 1934. godina od mitropolitot Antonij Hrapovicki, prvi od poglavar na ruskata zadgranična crkva. Vo svoje to smirenije Sveti Jovan se do poslednijot moment beše siguren deka pogreška go viknale, deka sigurno baraat nekoj drug jeromonah Jovan, zašto toj i majki govorna mana smetaše deka ne može da služi. I veliki od prorok Mojsej peltečeše, mu odgovorija. Beše naznačen za nadležen arhijerej na Šangajskata eparhija vo Kina. Tamo raboteše na vozobnovuvanje na jedinstvoto među lokalnite vernici od različni nacionalnosti, kako i na izgradba, na soboren hram i mnogubrojni drugi crkvi i bolnici. Gi posetuvaše bolnite i onije koji se v zatvor, i odeše kaj sekoj teško bolen, vo koje bilo vreme od nokta i denot, za da se pomoli pokraj negovata postela. Mnogumina izvestuva za čudotvorni isceluvanja. Sobiraše dečinja bolni i vo nevolji od licite na Šangaj i se grižeše za niv vo siropitalište to što sami od gosnova. Go imaše darod da prodzira vojdninata, so vršuvajki službi za ludje što se navidum so odlično zdravlje, a za koji toj znaješe deka im predstoji skorešna smrt. Toj se pojavi kraj postelata na vernik predumiranje, koji se moleše vladikata da dojde, iako bolnički od personal odbi da go vikne. Pričesti so svetite Hristovi tajni i jedna žena, što umiraše od besnilo, i ta vednaš potoa dobi napad, ustata di se zapeni
и таа ги поврати светите дарови. Знаејќи дека тие не смеат да се фрлаат, Свети Јован веднаш ги зеде и ги голтна, иако беснилото е многу заразно и смртоносно. Тој рече: нема ништо да се случи, ова се свети дарови. И ја кажа вистината. Секогаш носеше облека од наевтин кинески материјал и често одеше бос, понекогаш давајќи си ги сандалите на некој сиромашен. Владиката служеше божествена литургија и се причестуваше со светите тајни секојдневно, се до крајот на својот живот. Свети Јован служеше и на Филипините, кога русите мораа да ја напуштат Кина. Еден русин во разговор со филипинци спомна страв од тајфун, а тие му одговорија дека нема причина за загриженост, бидејќи вашиот свет човек ви го благословува кампот од сите 4 страни на светот секоја ноќ. А ова се однесуваше на владиката, зашто ниту еден тајфун не го погоди островот додека тој беше таму. Подоцна живееше и во Париз. Во една од католичките цркви во Париз, свештеникот вака се обидуваше да ги вдахнови младите. Барате докази? Велите дека денес нема ниту чуда, ниту светители? Зошто да ви давам теоретски докази, кога денес по улиците на Париз чекори еден светител, Свети Јован, босиот. Така го викаа во Франција. Најпосле служеше во Сан Франциско. Неговите последни години беа исполнети со многу страдања, судири и со клевети. Владиката дури мораше да сведочи на суд, но на крајот вистината победи. Ги предскажа времето и местото на својата смрт. И на 2 јули 1966 година, крај чудотворната икона на Богородица, тој се упокои во Господа. Многумина известија дека им се јавил насон или во видение, исполнет со радост и сиот во светлина. Во 1994 година, Црковната комисија на Руската задгранична црква откри дека моштите му се нетлени. Многу верници, молејќи се пред неговите мошти, добиваат исцелување и утеха. Свети Јован Шангајски се слави на 2 јули. To